ключни работи што се дека и натаму не е најприоритетен, на изглед не е најприоритетен проблем корупцијата, пак е на пето место, ама кога ќе видите дека поголемите проблеми се невработеност, сиромаштија, ниски приходи, сите тие всушност потекнуваат од или корупцијата е причина за голем дел од нив, така да е посериозен проблем од колку што наведен изгледа од перцепцијата на граѓаните. Второ, е мала е, има голема неказнивост се уште. Само 145 лица има осудени во, и тоа за мала корупција во изминатата година и мислам дека тоа треба побрзо и по видливо да се промени.